Денес во Битола на пресконференција, официјално женскиот ракометен клуб Пелистер го најави својот настап во Челинџ Купот против ракометарките на Шкипонја од Косово. За младите ракометарки овој спортски настан представува прилика за триумф на меѓународно тло. Како што истакна тренерот Марковски, изминатиот период напорно се подготвуваа за својот настап. Женскиот ракометен клуб Пелистер повторно игра меѓународен натпревар со екипата на Шкипонја од Косово. Тоа е екипа која што е составена од искусни ракометарки, иако дебитираат на меѓународна сцена, имаат квалитетни бекови, нивната игра се заснова на нивните продори и добри шутери, имаат брза контра преку нивните левокрилни играчи. Се надеваме дека нашата агресивна одбрана ќе биде на едно високо ниво, со тоа што во текот на целиот натпревар треба да играме дисциплинирано во нашиот напад. И доколку техничките грешки, бидејќи нашите ракометарки се доста млади, ги сведиме на минимум и трпеливо оградиме нашиот напад, се надевам на еден позитивен резултат. Тоа е натправа каде што нашите ракометарки ќе имаат навистина една добра шанса, иако се млади, сепак се доволно спремни да се докажат на ваков натправар, бидејќи на вакви натпревари младите играчи стекнуваат едно поголемо искуство и се надевам дека заеднички подпомогнати со нашата публика, екипата на ЖРК Пелистер утре ќе дојде до позитивен резултат и се надевам до победа. Доколку одиграме, значи во сите сегменти добро пред се во одбраната, играме добро на полуконтра напад и реализацијата е подобриме бидејќи овие наши млади ракометарки навистина е голем терет утрешниот натпревар за нив. Се надевам дека повторно ќе повторам на позитивен резултат кој што не очекува во возвратниот меч после 7 дена со една разлика од неколку голови да одиме мирно на реваншот во Джаковица. За долгоочекуваниот дуел, амбициите на Пелистерки се победнички. Домашниот терен е секако предност за зелено-белите, но од друга страна доаѓа екипа која играчки извршила трансформација во своите редови, па на нашите ракометарки им останува да го одработат она што го одиграле на тренинзите. Максимално се спремаме за утрешниот натпревар со косовската екипа Шкипонја, која што ја анализиравме има 6 нови засилувања, од кои повеќето се искусни ракометарки од другите тимови од Косово. Ние сме млад состав, немаме некои засилувања нови. Кај нас ќе биде желбата за докажување на овој надпревар и агресивната одбрана може да го реши надпревар и да дојде до лесни голови и максимално ќе дадеме се за да стигнеме до позитивен резултат. Долгоочекуваниот дуел со косовската екипа Шкипонја е закажан за утре во спортската сала Младост во Битола со почеток од 18 часот и 30 минути. Од таборот на Пелистер очекуваат максимална поддршка со цел победа во ЕХФ Челинџ Купот.